БСЖ е вакцина која што сите новородени кои што се пораѓаат во породилиште ја примаат уште во породилиште на самото раѓање. Меѓутоа, доколку не ја примаат во породилиште, истата се прима колку што може најбрзо во диспанзерите за имунизација. БСЖ вакцината всушност е вакцина која што штити од туберкулоза. Туберкулозата е болест која што на некој начин се лекува, меѓутоа и Македонија било, да речам, ендемско подрачје каде што имало многу туберкулоза, но се уште има одреден мал дел на заболени кои што се присутни, значи е присутна е оваа болест во помеѓу населението, не е многу и затоа е влезена во задолжителните вакцини кои што сите деца треба да ги примаат. БСЖ-то ставовите според правилникот на имунизација се прима во породилиште, со тоа што после тоа во тек на имунизацијата со другите вакцини се проверува дали детето ќе развие белег. Белегот обично се појавува после 2 месеци, значи треба еден подолг временски период. И доколку нема белег, она што го прават како еден тест, тоа е така наречен манту тест, кој што на рачето се испитува дали организмот создал имунитет. Ако нема, ако тој тест е негативен, збориме за втората половина од првата година, ако е негативен, може да прими и втора доза. Важно е да се каже дека не сите деца создаваат белег. Значи, и студиите покажуваат дека може би 30-40% од децата имаат имунитет, ја стекнал имунитет, меѓутоа немаат белег на создаден од самата вакцина. Така да не е проблем ако нема белег детето. Доколку и после примањето на втората вакцина нема белег, се смета дека сепак тоа дете е вакцинирано и е заштитено. Реков, ова е туберкулоза, е сериозна болест, тешка болест, која што е респираторно заболување, меѓутоа не е само респираторно. Микобактериум туберкулоза може да нападне и други органи, значи може и мозокот, и коските, и поретко, значи и целиот организам може да биде нападнат, сериозно заболување, бара долготрајна терапија, често пати затоа што е ова капково заболување кое што се пренесува преку искашлокот. Често пати и домашните кои што живеат во семејство каде што има заболено туберкулоза се тестираат, може да дополнително као некоја превенција да се стават на одредена терапија со специфични лекови за туберкулоза. Така да, важно е да ги заштитиме децата и да ги, тоа е една вакцина која што ја примаат во породилиште.